Добро вечер, за следниот гледач, повелете. Добро вечер, јам го Саша, сибирски телефон. Повели Саша. Вака, ај по подолг период, де сме се чули, па повторно да кажам нешто за овакво. Ги слуша Блугева упорно, Гордана Македонија, не знам овој Македонија. Ја пак ја кажам, сеќа ме пцуја цела Македонија, знам, не постои Македонија, Лугево како не сваќаат. Не постои, тоа е финиш, Македонија е финиш. Сега за сега бар. Сум, каде не се разбираме? Толку сме несвесни или што? Може да се избориме во некоја една, не знам, борба, не знам, што и да е. Што и да биде, некогаш... Сега е факт и самата која како се викова како е вика тоа од ВМРО заборавив се. Гордана Силјановска Давкова. Е, кога ќе ја чујам жената, ама да ми прости Господ, ама исто како на бајачка да си отишол. Зошто? Мислам так, па така збори некако. Еве, пупу пу ќе се омажиш, пупу ќе се ожениш. Де, одбудно, така, така би звучи. И она сега ќе ми ја вратува Македонија, дај не ме зезе, вакво. А како се викаше овој Стево, Стево ли го викаат овој? Ке те тепам, не ме дразни. Сега добро знаеш како се викаат, ајде, збори. А Стево па он нешто пробува да изиграва скопски мангов као Бранко. Не може Бранко, Бранко беше шизик сега, да не се лажеме, ти текнуе. Нема шанси. А иначе еден гледач пред малку кажа, вика, оние неважечки ливчиња, како ги спомна? 30 и кусур илјади неважечки ливчиња. Еве, јас сум еден од нив, ја бев некја на овакво, кажи го, на гласање. И што направи? Нешто преврзно тамо. Што направи? Преврзно нацртав некои сликички, нешто тамо, ова. Една моја другарка ја прашувам, викам, ти шо, за кого гласаше, вика, и нацртав оружје. Еден ги неважечките се, што нешто... Тварно, онако гледам и на Фейсбук, ама луѓево, не знам дали ги платјат. 100 статуси на ден, гласачи, не гласачи, бойкотирачи, не бойкотирачи. Аман луѓе, избришете го пријатели, аман. Тоа е, друж. Сега за сега ние, вака, еднаш ка ти кажав, мудар генерал ќе се повлече за воиднина да си види како му е. Дали ќе гласаш за вториот круг? Не, не ми паѓа на памет, но... Значи, ќе го... Не ли ти е страф некој да не го изманипулира твоето гласачко ливче? Апсолутно, ама кој нас зашто не прашува, бе, ова којонка? Да не се лажеме, сега, ние сме... Ние секогаш мислиме дека сме некои, не знам, милиарда кинези. Тебе, ние не... Пази, бе, кај нас патеџон кошта 3 евра, бре. Тоа е многу или малце по тебе? 3 евра патеџон? Тоа е многу или малце по тебе? Па ја јадам сега кебапи више, па движени не јадам. Поевтини ми се кебапи. Шопска ти е поевтина, шо ви кажат дојаве. Фала ти многу за јавувањето, Сашо, поздрав, се најдобро.